Покрај своите тврдоглави напори за интензивна електрификација, производителите на возила не заборавија дека светот на тркала се уште не пулсира во ритамот на електричните херци, туку го движат октаните. Мерцедес и тука има и една од највозбудливите премиери. Родстерот SL, кој после скоро 7 децении се враќа на корените за со својот беспрекорен стил, повторно да владее во светот на джетсетот. Под платнениот покрив сега се распоредени 2+2 седишта, дозволувајќи да се ужива во неговата елеганција со поголемо друштво. Од погонските опции на располагање е само 4-литарскиот битурбо V8 на AMG во две изведби со 476 и 585 конски сили, но споменато е пристигнување и на плагин хибридна изведба. Возбудлив новитет е и спортистот на Нисан Ксвочија, ознака нема повеќе бројки. Остана само буквата Z затоа што таа се кажува. Во својата седма генерација, тој уште посамоуверено настапува и го наследува најдоброто од сите пред неа. Дизајнот е исчистен од целата шминка и сите линии и детали се едноставни. Со благ ретро изглед, без робување на трендовите, се е складно интерпретирано во една динамичка форма на која никој не може да ја најде замерка. Моторот поземен од Infiniti е 3-литарски турбо V6 со 400 конски сили, за кои се очекува да изгалопира до 100 км на час за помалку од 5 секунди. Сите ке ги поздрават задржувањето на погонот само на задните тркала и шестстепениот мануелен менувач, иако ќе може да се добие и со 9 степен автоматски. Вистински гени ке има и новата генерација на Honda Civic, посебно во Type R изведбата. Иако незините тестирања се во интензивна фаза, досега нема никакви детали за погонската механика. Љубителите на марката се надеваат дека се вистините спекулациите за хибридниот мотор со околу 400 конски сили, проследен со погон на сите тркала, што ке представува храбар чекор на јапонската марка. Сметаат дека се во право заради ветувањето на Хонда во Европа да нуди само електрифицирани возила. Затоа и новиот HR-V ке има само хибриден погон кој се состои од два електромотора и еден за прека 5-литарски бензинец. При ниски и средни брзини тркалата ке ги движи само струјата која бензинскиот мотор ке ја произведува. Тој ке стапува на сцена само при поголеми брзини, кога преку директна врска без менувач ке се грижи за динамичноста на новиот HR-V. За разлика од него, долго очекуваниот помал кросовер на Алфа Ромео, наречен Тонале, ке има класична хибридна шема. Токму нејзините перформанси беа причина за неговото одложување, но сега е известно дека тој ке се појави на почетокот на годинава. Според непотврдените информации, ке располага со 240 конски сили, добиени од плагин хибридниот 1,6 литарски агрегат. Обичните бензинци ке имаат 130 и 160 конски, а ќе доаѓа и со 130 конски дизел. Иако овие бројки изгледаат слично, тие сепак не се во корелација со механиката на хит моделите на Stellantis за 2022 година, Peugeot 308 и Opel Astra. Во нив е вплотена целата ударна сила на здружената компанија, предводена од мултиенергетска платформа која покрај бензинските и дизел агрегати сега ги обединува само плагин хибридите. Електриката ќе стапи на сцена во 2023-та. На француско-германските хечбеци ке им се придружи и DS4, кој дополнително ке ја зацврсти синергијата во групата, бидејќи ке се произведува во погоните на Opel во Руселскајм. Додека PSA се повлекува од сегментот на малите автомобили, нивниот поранешен партнер Toyota реши да се редефинира. Како покажа со наследникот на iGo, кој сега ја доби додавката X, за која Toyota ни вели дека се чита крос. Малку поголем од предходникот, тој е сосема различен од него со кросоверскиот облик, кој го прави моментално најразигран модел во гамата на Toyota. Јапонците ветуваат дека има сериозен потенцијал да биде голем хит на стариот континент, посебно ако го опремат со хибриден погон, за што засега нема потврда.
Продажен хит сигурно ќе биде Спортаж, на кој Кија сега му намени регионален пристап. Европската верзија малку се разликува од другите, но еднакво силно ќе го пробива новиот дизајнерски идентитет на марката. Покрај сомокниот изглед, Спортаж ќе се докажува пред купувачите и со малку променетите димензии. Премиум ориентацијата на внатрешноста и погонските групи сега сочинети од два бензински мотори, еден дизел и еден хибриден систем. Подоцна се очекува и плагин варијанта, а за електриката нема најави. Провокативно, но сепак доста воздржано настапува и Дачија со семејниот полукросовер наречен Джогер. И покрај тоа што на почетокот ќе се нуди само со класични мотори, романците се сигурни дека ќе ја заинтригираат публиката. Моментално е најголем модел во гамата на марката и има 7 седишта и нагласена просторност, дополнително облагородена со доста практични решенија. Според првичните информации, основната изведба на Дачија Джогер ќе чини околу 15.000 евра. Шкода нема потреба да се грижи за заинтересираноста на купувачите, заради што и новата Фабија цврсто продолжува по зацртаниот пат од своите предходници. Дизајнерски ги има имплементирано најновите изразувања на марката и за разлика од порано, сега и таа е поставена на MQB платформата, иста она која имаат Поло и Ибица. Нејзиното користење и донесе значително поголеми димензии и бројни нови технологии од групата. За жал, не и кај погонските групи, кои ќе бидат само бензински. Дизели и хибриди нема да има, а во иднина може да очекуваме уште и верзија со погон на природен газ.